20% од фирмите во просек ги прекршиле ограничувањата на трговската маржа, вели контролата направена од страна на Државниот пазарен инспекторат во последните два дена. Контролата се однесува на малопродажните цени во маркетите и супермаркетите во целата држава. Само за последните два дена, односно во петок и сабота, вчера беше неработен ден, извршени се 190 инспекциски надзори кај 190 субјекти, при што по однос на Законот за трговија, во делот на непочитување на одлуката по однос на маржите кои што се даваат на производите, изречени се кај 33 субјекти прекршочни мерки. Во однос на непредвидливите цени со горивата и големите редици кои минатите денови се ствараа пред бензинските станици, Симевска Димовска вели: Да, ние веднаш со првите информации излеговме на терен и буквално ги окупиравме сите бензински станици каде што се точи гориво. Во моментот кога сме биле на терен, значи кога се вршел надзорот, не е констатирана таква состојба. Целата ситуација будно се следи и од страна на Организацијата на потрошувачи. Како тие реагираат во случај на непочитување на мерките? Може да интервенира на тој начин што доколку граѓаните се обратат до нашата организација со забелешки, видувања дека затекнале некои нерегуларности на пазарот, во тој случај ние можеме истото да го пренесеме до надлежните институции, до Државниот пазарен инспекторат и оние кои што се надлежни да постапуваат во овој случај. Со оглед на нестабилниот пазар и големите ценовни амплитуди, и од инспекторатот и од Организацијата на потрошувачи повикуваат граѓаните да пријават било каква неисправност.